По Скопје од наредната година и Штип ќе добие центар за аутизам. Станува збор за простор од 250 метри квадратни кој е во фаза на адаптација и опремување, за што државата издвои 30.000 евра. Таму деца ќе имаат комплетна дневна грижа, ќе имаат соодветен стручен кадар, значи од сите области, значи дефектолози, психолози, педагози, ќе имаат навистина еден солиден образовен систем и мислам дека ако го уредиме ние дворниот дел, што ни е веќе приоритетна задача во 2015 година, ќе имаат услови да излезат и во природа. Во Штип има регистрирано девет дечиња со аутизам, но се претпоставува дека нивниот број е најмалку двојно поголем, зашто многу родители официјално немаат побарано помош. Освен простор за дневно згрижување и нега, овие деца имаат проблеми со лекувањето. Имено целокупната терапија за третирање на аутизам се набавува од странство. Лековите се многу скапи, се носат од Соединените Американски држави. Ќе овозможиме да државата, преку она што го направи преку зголемување на акцизата за тутунот и за тие деца, да се обезбедат доволно средства да набавиме лекови и да ги лекуваме соодветно. Инаку аутизмот е потешки проблеми во развојот кои се појавуваат пред третата година од животот. Иако сѐ уште не постои лек за оваа болест, интензивното и рано лекување значително го подобрува квалитетот на животот на дечињата. Оттука и значењето на отварањето на Центарот за аутизам во Штип, кој треба да влијае во насока на подобра социјализација и осамостојување на овие дечиња.